Со страништата земјоделците го изгореа и дивечот. Најмалку за 10 до 15 проценти е намален бројот на ситен и прелетен дивеч на територијата на Источна Македонија. Тоа се одразува претежно на зајакот, за јарабицата, и тоа кога е најстрашно е за овој дивеч, кога е пожарот во кружен тек. Тогаш се помали шансите за тој да избега, да се спаси. Летото што измина, истокот гореше на сите страни, а само во Штип, за во август, имаше понајмалку два пожари на отворено дневно. И покрај апелите што ги даваме и на земјоделците, и на сточарите, значи, бројот на пожарите од лани па до денес е зголемен. Можам, значи, да кажам, овај месец, значи, поготово ни се ептен качени. Значи, месецот не поминал, имаме некаде 67 пожари некаде на отворен. Ова беше причина за уништување на стотици хектари шума, но и на животинскиот свет во неа. Во источниот регион има десетина ловишта на кои главно се лови прелетен дивеч, зајак и дива свиња, но истите располагаат и со елени лопатари, срни и муфлони. Во изминатите неколку години ловот се подигна на ниво од рекреација на исклучително вносен туризам, а овдешните ловишта донесоа ловџии од Грција, Италија и Шпанија. За острел на дивеч, во зависност од видот и ловиштето, се плаќа од 400 до 7000 евра. Колку тие ќе се задржат во ловиштата од источниот регион е прашање. Пожарите и намалувањето на дивечот секако не одат во прилог на развој на ловот и ловниот туризам.